Е, умен си ти, Кадио. Умен. Е, чорбаџи, да бев умен, не ќе седев тука. Ќе седев со големите, што се на врвот на царштината. Големите, а? Е, ама мал е мојот ум да го разбере тоа, Кадио, мал. Е, какво е тоа викање? Хасан! Хасан! Бујрум, ефенди. Какво е тоа викање, бе? Што е таа ѓурултија таму надвор? Падарот донесе некој човек, некој будала крадел кромит од нечија бавча, ефенди. Што крадел? Кромит. Кромит крадел. Кромит. Нека влезе. Пеки, ефенди. Значи, нема ред во царштинава. Кромит да се крадело. Еве го. Кој крадел кромит? Еве го овој, Кади ефенди. Не, не сум крадел, Кади ефендо, не сум. Сус бе! Тебе ништо не те прашав. Каде е кромидот? Еве го. Еве го. Од каде го крадеше кромидот, а? Од мојата бавча, Кадио. Еј, таму, горе кај вадата имам бавча. Лаже, лаже, Кади ефендо, не, ефендија, не, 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 не е од неговата бавча. Ти да молчиш, сус! Збор да не чујам. Ајде, кажи како беше. Одам кај бавчата јас, Кадија, и го сретнувам Гонета. И му велам: „Добар ден, Гоне.“ И тој ми вели: „Дал ти Бог добро.“ Е, така ми рече, што е право, право е, така ми рече. И гледам да и саѓите полни со кромит. Му велам: „Кај си тргнал, бре, Гоне?“ А тој ми вели: „Ојдам да...“ А, сус сега. Добро. И ми вели: „Еве си тргнав, бев до бавчата, кромит си наскопав.“ Добро, с Богом, с Богом, и си се разделивме. Јас на една страна, тој на друга страна. Тогаш една мисла ми дојде во глава. Ами, се сетив оти неговата бавча еј таму горе на другиот крај од селото. И си велам: „А, ова е крадел од мојот кромит.“ Не, бе, како негов кромит? Е, од кај кој бе? Е, негов бил, од кај кој е мојот кромит, од мој? Абе, ти да молчиш. И оттука јас, Кадио, право кај мојата бавча. И таму го наоѓам Цанета куциот. И Цане куциот ми вели: „Беше овдека Гоне, влезе кај тебе во бавчата и си кубеше од кромидот.“ Вика, скокна преку плотот, погледна лево, десно, немаше никој и корни, корни од кромидот. Гледам, гледам, Кадио, што ќе видам? Стапки. А, е. Стапки, стапки, на толкави колку неговите. А местото кај што корнил, растуркана земјата. Лажиш, бе, лажиш. Како лажи? Кади ефенди, и тој лажи, и Цане лажи. Сус! Доста! И така, Кадио, Цане мене ми кажа оти овој крадел, стапките ги видов и јас веќе знаев оти кромидот што е во бисаѓиве е од мојата бавча. Тогаш вака отидов кај него, го грабнав. Доста, бе. Добро, бе, и го викнав Падарот и го донесовме кај тебе. Каде е Цане куциот? Цане куциот ќе дојди, ќе дојди, ама лели е куц и треба побавно ќе дојди. Ајде, ајде побргу, доведи го тука. Пеки, кади ефенди. Седи, Бојрум. Кажи ми сега, Цанко, дали ти го виде овега како краде кромит? Видов, кади ефенди. Лажеш, бе, лаже, кадио, лаже, суши. Жив ми здравје. Цане, ако ме лажеш, тешко ќе си поминеш, да знаеш. Жив ми здравје, не лажам, кади ефенди. Еве, ќе се заколнам во што сакаш дека не лажам. Јас бив таму, ама тој не ме виде. Лаже! Лаже, лаже, кади ефенди, лаже. Како ме виде? Како ме виде? Да ме видеше ти, јас ќе те видев тебе. Како ме виде кога немаше никој? Никој немаше. Јас, чорбаџи, бев кај големата врба, горе, на крајот на бавчата. Ама ја свртив водата во мојата бавча, а, реков, малку ќе си прилегнам да се одморам, да починам поценка. Кога гледам, коне иде. Иде, ама се така се располува наоколу. И по едно време, оп, ја прескокна вадичката. А јас саде си лежам, си трам и си гледам сеир. После, коне пак се разврти, вака се располи наоколу. Гледа, нема никој по патот, гледа, нема никој во бавчата. Го прескокна плотот, оградата, влезе во бавчата, си накорна од кромидов и добаѓа, ги наполни, еве се гледа бисајѓиве. И си скокна преку ограда и си го фати патот за нагоре. Лаже, кади лаже, и тој Цане лаже, добро бе. Ајде, Цанко. Што јас? Јас ништо, кади ефенди. Аха. Сеир си гледаш. Да, кади ефенди, саде сеир си гледав. И кога дојде и ове, се му кажав. Шо е право, право е, ми кажа. И ништо друго не виде? Не видов, не видов, чорбаџи. Го кажав тоа што го знам, тоа што го видов. А сега, Цанко, кажи ми, дали знаеш ти зошто Господ нас ни дал уста, а? Ајде бе, Цанко, зошто ни дал уста, не знаеш? Па ти знаеш, кади ефенди, ние сме прости луѓе. Ајде бе, знаеш, знаеш, керата, ајде, знаеш, кажувај. Абе, зошто ти е таа устата под мустаките? Кажи. За да јадам, кади ефенди. Трици, трици да. Доста, сус! Бе, мајка, да јадеш, а? Само за тоа ти ја дал Господ устата, а не ти ја дал устата да кажеш едно добро утро, добар ден на луѓе што ги познаваш, така ли е? Ако е така, зошто не кажа едно добро утро на човекот? Па уште повеќе оти го знаеш човекот, требаше да му кажеш добро утро, па да го спасиш човекот да не направи некое злодело. А ти си седиш, сеир си гледаш. Убо, Цане, убо. Кади ефенди, сега ќе излезе дека јас сум крив затоа што тој крадел кромид. Тој си е крив, Ама ти си уште покрив, бе, Цане, уште покрив. Ако му прозбореше, па тој немаше да прерипа преку оградата, немаше да влезе во туѓа нива, немаше да корне тук кромити, да направи лошо дело. Ќе го спасеше од беља човекот. Е, тоа не е моја работа, кади ефенди. Не била твоја работа, а? А да гледаш сеир, Цане, твоја работа е, а? Е, па, Цане, ако е таква работата, тогаш ти ќе си го платиш сеирот. Хасан, земи го Цанета, однеси го доле во дворот и удри му 20 стапа по газот на голо. Пеки, пеки, кади. Жити здравје, кади ефенди, не на голо. На голо, како што кажав. Ајде. Аман, кадио. До здравје. Ајде, Цане. А, кади ефенди. Е, јас сум него крив, затоа што тој краде. А ти, бе, копук, зошто го крадеше кромидот, а? Бе, не сум крадел, бре, кади ефенди, не сум крадел, кромидот е мој. Сус, бе, сус, сус, молчи, како не ти е срам, по туѓо рака да пушташ. Срам да ти, па ти не си толку сиромав, децата имаат што да ти јадат, па туѓо да земаш. Признај, Гоне, признај, кој признава, полоина му се простува, така, кади бабе? Така е. Што да признам, бе, чорбаџи, што да признам кога не сум кабает, не сум крадел, што да признам? Абе, како не си крадел? Не прај голема работа, Гоне, одалеку се гледа оти кромидот не е твој. Овој кромид не е мој. Немој така, чорбаџи, овој кромид си е мој кромид, па од мојата бавча јас го искорнав. Сите знаат дека овој кромид е мој. Еве, види го ти, знаеш дека е мојот кромид. Кажи бе дека е кромид мој, еве. Ај, твој, абе, како твој, бе? Абе, кај те сретнав јас тебе? Што те, кај? Кај мојата бавча те сретнав? Кај мојата, твојата бавча е таму горе на целото, а јас те сретнав тебе под целото кај мојата бавча. Знаеш што си ти, бе? Што сум јас? Ти си еден арамија ни заедно. Како не ти е срам да ме наречеш арамија? Јас овој кромид, кади ефенди, си го набрав од мојата нива. И јас сега си тргнав да си одам дома. Одејќи накај дома, јас сега поминав покрај неговата бавча, оти јас до неговата бавча си имам и моја бавча. И си реков, покрај рекичката, покрај бавчата, и јас дома да си отидам, нели, со бисагите, со мојот кромид, што си го набрав од таа нива таму. Ау, види, види, море, море, каква чест на кромидот му направи, па го рашета одозгора, покрај твојата куќа до нивата. Па нели нивата твоја е до твојата куќа? Зошто го носеше кромидот до нивата на, како му беше име, на Јовета, а? Зошто не го остави кромидот дома, туку го шеташе по реката? Е, убаво си ја смислил ти ова. Како не ти е срам? А? А? Го слушаш ти како овка? И тој лаже, кади ефенди, и тој лаже, и тој лаже, сите лажат, само јас не лажам. Го слушаш како овка? А? Го слушаш како овка? Да не те видеше, немаше да овка. Слушај, што и да кажеш, не ти верувам. Абе, верувај ми, кадие, верувај ми, еве, овие двете да ми истечат ако те лажам, еве, и раката да ми се исуши, кади ефенди, ако те лажам. Доста, бре, Гоне, не се колни, еј, ќе те стасаат клетвите. Признај си парно, еј. Абе, што? Ехе, Хасан, заврши ли со Цанета, а? Завршив, ефенди. Ене го си го лади газот онде во вода. Е, така е, така е. Кога некој човек е нечовек, треба да го научиш на човештина. А ти бе, како ти беше името? Гоне. Доне. Ќе ја кажеш ли вистината или да те научиме на памет, зашто гледам Хасан го чешаат рацете, а? Ама што да кажам, кади ефенди, кога не сум крадел? Хасан, ајде, води го и удри му 20 одзади на голо, по газот на сред село. Аман, аман, кади ефенди, како сега насред село со гол, а? Срамота. Не ме дава, чорбаџи. Кажи си, Гоне, на време, оти после ќе биди доцна. А, да, ќе кажам, ќе кажам, ме пушти ме, ќе кажам, ќе кажам. Хасане, Хасане, остави го, ајде. Милост, милост. Така е, кажи и не врти наоколу. Крадеше ли? Не сакав, не сакав, и без да сакав, така. Како бе, Гоне, не сакаш, а? Како така не сакајќи го прескокна плотот, влезе во бавчата и скубеше од кромидот? Како бе, Гоне, а? Е, како де? И јас се прашувам, ѓаволска работа, чорбаџи, кади, ѓаволска работа. Така јас си поминував од кај бавчата на Јовете, гледам кромид, како мојот кромид, ама гледам многу така кромидот, многу така, на густо, на густо, ја викам, ај да го расплевам, да го растргам малку, да го разречам. И така, јас го разречив, ова, мислам, кромидот. И така, корнеше, корнеше, корнеше и дисагите ги полнеше. Така, Гоне, и то се вели разречување на кромидот, а? Плевење на кромидот, така ли бе, Гоне, а? Абе, ја малку се занесов во плевењето и не знам што се случи, не знам зошто така, не знам. Е, бре, Гоне, оти праиш вакви работи, бре, Гоне. Ми ние, знаеш, оти за умен човек те имавме во село, а? А ти вака се срамотиш на овие години, оти вакви работи праиш, бре, за еден кромид да се срамиш, а? Оти, бре, Гоне. И ајде, де, се. Шо ајде, шо? Ами бавчата ти е полна со кромид, бе, Гоне. Не знам шо е работа, ама ѓаволска работа. Ете, ѓавол ме најде мене, ѓаволот да ме натера да влезам во туѓа бавча, да, ѓаволска работа, да. Ти знаеш дека добриот човек не треба да го слуша ѓаволот. Знаеш или не знаеш? Знам. Знаеш дека ако се слуша ѓаволот, се оди прво во затвор, а потоа и во пеколо. Знам, бе, кади ефенди, знам, ама ете се, бидна, бидна. Е па, за да не бидне и друг пат, сега јас ќе те казнам. Ама немој, кадио, немој са за две-три глајци кромид, немој така сега. И за една главица, ако треба, кражба си е кражба. Па ете си, кадио, јас си признав, си, вие рековте, ако си признаеш, полојна ќе ти се прости, си признав, кадио. Па, затоа и ќе добиеш помала казна. Слушај ме сега што ќе ти кажам и благодари му на Господа што станав милостив. Значи, вака ќе направиме. Кромидот што го украде, или ќе го платиш, или... Немам со шо да го платам, бре, кади ефенди. Немам, кади ефенди, јас, ти знаеш дека еве, ти ли немаш? Немам, бре, јас немам, јас шо, па немам шо. Ти ли немаш, бе, ти ли не, имаш, имаш и ќе платиш. О, па сад има, па тебе ќе ти ги дам, јас ќе си држам за мене, за шо да платам, за, кади, абе? За кромидов да... Абе, како нема да платиш, мој е кромидот. За две-три глајци да платам, шо да платам? Две-три глајци, 2 кила кромид има овдека, бе. Цела бавча си ми ја отворил, бе. Ај, ај, тргај го да видиш дали има 2 кила. Или ќе го платиш, или 20 по грбот. Немој, кадио, немој по грбот. Јас сум болен човек, ево, одвај одам јас. Крстот, крстот, знаеш ли колку ме боли, кадио, ќе се скршам на две. Е, па, добро. Ако не сакаш да го платиш, ако не сакаш 20 стапа по грбот, тогаш вака ќе направиме. Земи и целиот кромид тука пред мене да го изедеш. Бива така? Да. Размисли и пази што ќе кажеш. Што има да мислам? Ќе го јадам. Ќе го изедеш. Да. Седни пред мене и јади. Ќе го јадам, ќе го јадам. Кромидот е за јадење, о да не го јадам. Кади ефенди, да го лупам или со се лушпи? Без лушпа и без пашката, нека биде од мене тоа. Ајде, јади. Ете, ми го украде и сега и ќе ми го изеде кромидот. Доста бе ти. Кади ефенди, може малку сол, а? Не може сол. А, бре, Гоне. толку кромид, Гоне, а? Јас од јадење не се плашам, ќе го изедам. Убо, ти велам да си го земеш, а ти неќеш да го земеш. Е, што, знаеш кога ќе го видиш кромидот? На Свети Никола. Абе, ај, не трескај глупости. Гледај си ја маката тука. Уште имаш лице и да зборуваш, а? Зошто да имам мака? Зошто да имам мака? Јас не отепав човек како брат ти. Сус и јади. Кади ефенди, може малку лепче? Не, нема лепче. Малку ми љути, малку, така ми, а водичка тоа, водичка малку. Не. Не, а? Малку така ми љути. Ме изгори малку тука. А? А, бре, Гоне, бре, плати си како човек, бре. Малце се погоди љут кромидов како газдава. Зашто си наседил, бе, толку љут кромид? Што не пробаваш од мојот кромид? Еве, сега тука ми жежи малку во нешто како со нож да ме бодна под лажичката, ама. Плати си, бе, будала, ќе изгориш, бе. Не, не, ќе го јадам, ќе го јадам и толку. Добро. Не мисли дека ќе ти кажам доста. Јади. Ево, црвениот сега. Абе, ова пустињава крај нема, ама ќе го јадам, бе. Е, еве го, оп. Е, на тоа требало да мислиш кога ги полнеше дисањите. Кај да знам дека овој проклетникот ќе ме види. Аман, кади ефенди, може малку вода, цела снага ми изгоре. Требаше без водичка, ама ај нека ти биде. Хасан, дај му малку водичка. Не, не, не. Со вода и баба ми знае вака. Знае? Ами ако знаеш ти, еве, на, пробај, ајде, на. Не бе, ти јади си го. Аха, јади, па шо јадеш ти тогаш? Доста, бре, Гоне, доста, бре, нема да ти остане за место за кромидот, еј. Е, дури сега цел ќе го изеде. Не требаше толку да му даваш да пие. Не, бе, нема да го изеде, глеј го, глеј го. Глеј го. Нешто тука пак како да ме, со нож некој тука под лажичката ме, а? Како жарче некој да ми клаел на ме. Е, викаш, е, викај. Уште ни половина не си го изел. Не можам појќе, кади. Не можам појќе. Не можеш, а? Не можам. Не можеш. Не. Е, сега ќе го платиш. Да го платам? Ќе го платиш. Нема да го платам. Како бе нема да го платиш? Нема да го платам, бе, нема, еве. Ја гледаш ова, ја бе ќе се исечам главата, да ти пари од мене не гледаш. Не сакаш да платиш? Не. Еми, знаеш што те чека. Знам, бе, каџо, знам, знам, од ќотек не се плашам, еве. Удрете, мавајте што сакате, јас по грбот на голо, ако треба, мавајте, ама не се плашам од ќотек. Хасан, земи стапот и удри го 20 на голо. И силно! Гоне, Гоне, плати си да ти е мирна главата, ќе ти изгори газот, еј. Е, удирајте! Ајде, Хасан. Земи стапот и удри го. Посилно! Хасан, Хасан, право да, кажи му право да брои, право да броиш. Право ќе си бројам јас, не се секирај. Ајде. Два. Три. Полека, бе. Четири. Пет. Ау. Шест. Седум, бе. Седум. А бре, ова е јак како магаре му е тоа грбот. Ќе издржи. На голо, на голо требаше, кадио. 14, 15, 16, 17, 18, Добре, доста, бе, ќе признам, ќе признам, доста, доста. 20. Ќе признам, ќе признам. Најпосле му дојде умот. Хасан, доведи го ваму. Еле крсто, еле крсто. Мачно влегува ум во тврда глава. Ќе платам, кади ефенди, ќе платам. Ќе платиш, ќе платиш. Ти бе, Јове, колку бараш за кромидов, а? 3 гроша, кадио. 3 гроша. 3 гроша за овој кромид. Ами, тој што го изеде? 3 гроша? Ќе имаш за земање. Јас тој што го изедов, го изедов за казна. Ти беше ќејф и си го изеде. Јас си ги сакам парите. Де бре, Јове. Де бре, Јове. Абе, како може така сега на сета мака уште 3 гроша му бараш на човекот? Само трошок од чорбаџи, без печалба. Ами, ти да не ми го искорнеш овој кромидот на пазар кога ќе го продадев, знаеш што пари јас ќе земев? Многу. Е, многу, многу. Дај му 1 грош на човекот и да ве нема и двајцата, зашто стапот има два краја. Немој едниот да се сврти накај тебе, Јове. Јасно? Ајде, да ве нема. А кромидот? Абе, што знае, таму го зема грошот сега и кромидот. Ајде, излегувајте. Овој грош на нос ќе ти го извадам, така да знаеш. Ајде. Море, јас тебе носот ќе ти го искривам, така да знаеш. Што, што ќе биде? Тебе, бе! Излегувај. Ашко сум. Ашко сум, кади ефенди. Многу убаво ја заврши оваа работа. Од очите на Господа ништо не бега. И лагата, и кражбата, кога тогаш ќе си ги покажат роговите. Ашко сум, бе, кади, ашко сум.